Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. За Василица, општина Прилеп го организира традиционалниот настан на Василица во Прилеп. Цената на становите во Македонија го достигна плафонот. Бидете дел од 13 величенствени на Радио Пела и дајте го својот глас за најмедиумската личност од Прилеп. Линкот од анкетата ќе го најдете на нашата веб страна. Денеска гостин една од младите величенствени ликови. Прв каталог за обемната ликовна збирка на дела од Институтот за тутун, завод и музеи. Времето денеска сончево и релативно топло, со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Температурата во Прилеп достигна 14 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Отворете кој да било текст на нашиот портал и притиснете на банерот насловен 13 величенствени. И гласајте за луѓе и компании кои ставиле медиумски впечаток во 2024 година. Гласајте за 13 величенствени на Радио Пела. Кој е за вас најдобриот? Избираме заедно медиумски највпечатлива личност или компанија која дала најголем придонес во заедницата за 2024 и за која јавноста пројавила најмногу интерес. Но и за 5 млади луѓе кои ќе го привлечат најголемото медиумско внимание во 2025-та. Бидете и вие дел од манифестацијата на Радио Пела 13 величенствени. Заедно да ги избериме медиумски највпечатливите прилепчани. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизабета Филиповска. Прилеп се подготвува за традиционалниот настан на Василица во Прилеп. Традиционалниот настан на Василица во Прилеп 2025 ќе се одржи во вторник на 14 јануари 2025 година во 12 часот на платото кај градскиот сад. За секој посетител, организаторот Општина Прилеп ќе додели традиционално парче бурек, а во еден од нив ќе има паричка. За среќниот добитник, организаторот ќе додели пригодна награда. Секој ден во радио што се гледа, разговори со номинираните на нашата анкета 13 величенствени. Писателката Алина Димовска го скрши мразот. Во нашиот серијал кратки разговори со сите личности и представници на компании и здруженија кои ги номинираа за избор 13 величенствени, што го организира Радио Пела, ќе имате можност да учествувате и вие доколку го дадете својот глас. Во 2025 се надевам на уште неколку промоции низ прилепските училишта на Мачорот Тане. Ги организираме како работилници на кои што најчесто се чита некој расказ, па децата одговараат на прашања, се запознаваат со ликовите во книгата. Се надевам дека кон крајот на годината е можно да излезе уште една книга за деца на која работам во моментот. Дали Лина гласаше и дали има фаворити во 13 величествени? Односно фаворит, бидејќи еден глас може да се даде. Гласа во првата категорија 13 величенствени за Филип Николовски. Така. Нашиот млад талентиран пејач и мислам дека треба да се најде во таа група затоа што и тој имаше доста успешна година, пееше на концертот од Меморија. Мислам дека издаде прекрасна песна Само за добро да е. Да, што дури ми се Меморија допаѓа и ја отпеа и значи ја сними и Меморија, што е навистина голем успех.
Излезе првиот каталог за обемната ликовна збирка на дела од Институтот за тутун, завод и музеи. Ексклузивниот каталог за обемната ликовна збирка на уметнички дела, која поседуваат Институтот за тутун и Прилепскиот завод и музеи, е отпечатен по повод големиот јубилеј на Институтот за тутун 100 години од неговото формирање. Автори на каталогот се Александар Цветковски и Паре Зареска. Ова е првиот ваков каталог преку кој сублимирано, преку текст и фотографии, се објаснува ликовната збирка на уметнички дела, како настанала и што содржи. Ликовната збирка на Институтот за тутун е споена со збирката на Музејот за тутун, со што се потврдува силната врска меѓу поднебјето и уметноста. Цените на становите во Македонија го достигнаа својот плафон. Цените на становите во Македонија од 2010 година до денес бележат раст од 54%. Ова го покажуваат податоците сумирани од страна на Народна банка. Според овие податоци, цените само во третиот квартал минатата година скокнале за 8% во споредба со претходната година. Просечната цена на квадратен метар во Скопје се движи 1680 евра, со најниски цени во скопската населба Петровец, каде просечната цена се движи околу 1090 евра за метар квадратен. Најскап метар квадратен на станови има општина Центар, каде просекот се движи близу 2000 евра од метар квадратен. Од другите градови во земјава, Охрид бележи слични цени како Скопје, додека Прилеп и Кичево имаат најниски цени на стамбен простор. Временска прогноза. Времето денеска беше сончево и релативно топло, со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветар од јужен правец. Температурата во Прилеп достигна 14 степени. Ке преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, а на планините и на некои повисоки места ќе има снег. Во недела метролозите тврдат дека времето ќе биде облачно и студено со врнежи кои поради спуштање на постудена воздушна маса со засилен северен ветар во поголемиот дел од Македонија ќе бидат од снег и наместа ќе бидат пообилни. На повеќе места се очекува да се формира снежна покривка, а на планините позначително да се зголеми. Поради ниските температури ќе има појава на голомразица. Временска прогноза. Продукција Радио Пела, јануари 2025 година. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Дивески.